Светски познатата компанија, белгиската Van Hool, што произведува автобуси, голем дел од својот капацитет комплетно ќе го пресели во штипска актива. Ние за таа работа веќе се спремивме, за таа работа веќе минатата година Актива имаше дополнителни инвестиции во делот на машинскиот парк и ние веќе зголемениот обем на производство кое што се бара од Ван Хол, ние веќе го следиме во целост и немаме од наша страна закаснување за таквите нивни потреби. Дали штипската компанија ги следи потребите? И како ќе биде од нивна страна доставувани барањата, ние ќе го следиме тоа. Веќе сме во фаза на изградба и уште на еден производен погон од 8000 квадрата, кој што ќе биде исто така во функција на зголемувањето на капацитетите на нашата компанија. Во моментов Актива за Ван Хол работи со следниот капацитет. Околу 200 луѓе веќе работат за потребите на Ван Хол и најверојатно ќе имаме зголемување и на бројот на вработените. Меѓутоа, од друга страна, ние пак ќе повторам, доста сме машински опремени, што е исто така машинското производство потребно за нивните потреби, како во делот на кроењето на елементите и припремата на елементите, така и во делот на заварувачкиот оддел. Во овој правец набавена е и роботска технологија. Веќе имаме 12 роботи, од кои што веќе се две сериозни роботски линии, кај што претежно таму веќе, овој, ги инсталираме елементите што се потребни за Ван Хол на дополнителна доработка и заварување. Во изминатата година, Актива и Ван Хол имаа соработка вредна од 15 милиони евра, но во наредната таа ќе изнесува помеѓу 20 и 25 милиони евра.